Почитувани граѓани, почитувани медиуми, позицијата министер за култура на Република Северна Македонија ја прифатив како голема чест и уште поголема одговорност. Како што веќе кажав, веднаш зборувам за одговорност и постојано ќе зборувам за одговорност, затоа што ми е совршено јасно дека ние, како држава, единственото нешто со што располагаме и со што можеме да бидеме препознаени и прифатени во светски контекст е токму културата. Имам привилегија, но уште повеќе предизвик, како член на одговорна влада, да водам ресор кој по својата природа ги промовира креативноста, хуманистичките вредности и слободата на духот. Како што стои записано во моето мандатно писмо, во изворното значење на зборот министер се содржи службата во интерес на граѓаните. Јас и мојот тим во оваа насока имаме благородна и одговорна мисија, зашто културата и уметноста не познаваат граници и не ги делат луѓето, ниту по етничка, ниту по партиска, ниту по родова, ниту по генерацијска и која било друга припадност. Ова, меѓу останатото, подразбира и обезбедување, како и осовременување на условите за работа на институциите, на независната сцена и на поединците. Клучниот документ што ги дефинира основите на нашата мисија во културата е Националната стратегија за развој на културата за периодот 2018-2022 година, која беше изгласана во парламентот без ниту еден глас против пред 2,5 години. Проверете точно за датумот. Тогаш опозицијата беше воздржана. Тоа е и добар сигнал дека оваа стратегија, што е рамката во која ќе се движиме, беше донесена и со еден вид на премолчен консензус од страна на опозицијата, бидејќи гласа воздржано. Заштитата на културното наследство како национална меморија е приоритет на секоја одговорна влада, па така во оваа пригода, како министерка, велам дека врвен приоритет на мојот министерски кабинет е суштинска грижа за недвижното, движното и нематеријалното наследство. Зборуваме за непроценливо богатство, што како амалгамот со ништата на сите наши предци е живата врска со нашата современост, со нас самите. Одговорни сме пред предците, кон нас самите, кон идните генерации и кон светот, да го сочуваме нашето наследство. Впрочем, едно од клучните барања и на Европската Унија кон Република Северна Македонија е токму заштитата на културното наследство. Во оваа смисла, да не ги забораваме и нашите обврски кон УНЕСКО, Охрид и Охридскиот регион. Заш едно е, вредно е, наше е, светско е. Да ве подсетам, токму јас, како поранешна председателка на Комисијата за култура во Собранието на Република Северна Македонија, бев иницијатор за организирање на надзорна расправа, патем тој е клучниот инструмент на Собранието, значи надзорна расправа за Охрид и Охридскиот регион, од која, откако беа преслушани преку 13 сведоци, така се вика во вокабуларот, произлегоа и донесовме 22 заклучока. Не помалку важно е што во рамките на програмата за прославување на јубилеи на историски настани и еминентни личности
за периодот 2020-2021 година на 40-та сесија на Генералната конференција на УНЕСКО беа потврдени двата јубилеа предложени од страна на нашата држава. Така, заедно со УНЕСКО, годинава се сеќаваме на 50 годишнината од смртта на големата интелектуалка Параскеви Кирјази, која председавала со Советот за кодификација на албанскиот јазик во Битола 1908 година, додека пак следната година УНЕСКО се придружува кон големиот јубилеј 100 години од раѓањето на великанот на македонскиот јазик и книжевност академик Блаже Конески. Имајќи го на ум сето погоре кажано, моја прва задача како министерка е да овозможам воспоставување на ефикасен систем за заштита на културното наследство и макотрпно да работам, тоест да работиме сите заедно на раскрстување со вандалскиот однос кон нашето наследство, бидејќи таквиот однос кон него не носи сите нас во пропаст. Уште веднаш, по моето стапнување на должност, од надлежните институции побарав детални податоци и анализи за црквата Свети Ѓорѓи во Курбиново, каде што по 7 години изготвување проекти, досека се спроведени само заштитна покривна конструкција и превентива на ѕидното сликарство. Иако со децении сме сведоци на ужасната состојба во која се наоѓа црквата. Замислете, зборувам за културно добро од 12-тиот век со светска вредност. Тоа не е само наше национално, тоа е светско добро. Се прашувам, зошто во последниве децении црквата Свети Ѓорѓи во Курбиново, или ако сакате ангелот од Курбиново, не била прогласена досега, тоест во годините претходно, од надлежните институции за културно наследство во опасност, иако Законот за заштита на културното наследство тоа го наложува во еден конкретен член. Таквиот статус добро во опасност значи да се мобилизираат сите стручни и материјални ресурси во земјава и да се вклучат и меѓународни експерти и ресурси за трајно решавање на проблемот. Зошто досега не бил применет и овој пристап и за сите други загрозени културни добра од светско и од национално значење, например, деновиве е актуелен и случајот со манастирот Успение на Света Богородица, на Пресвета, Богородица во Матече, иако уште во 2017 година Министерството за култура и Управата за заштита на културното наследство повеле иницијатива за негово прогласување за културно добро во опасност. Досега не е прогласен овој манастир за културно добро во опасност. Во оваа пригода да не ги заборавиме и спомениците од Народно-ослободителната војна, кои се еднакво важни во нашата културна меморија. Пред 10 дена од секторот на Министерството побарав да изготват листа на споменици од НОВ за територијата на цела Македонија. Тоест, Северна Македонија се извинува, кои лично имам намера да ги обиколам за да видам во каква состојба се наоѓаат. Затоа што антифашизмот е втемелен во нашата државност, а повоена Европа е градена на антифашистичките темели. Младите генерации заслужуваат да живеат и да се развиваат со вредностите на антифашизмот. Не чека огромна работа
подготовка на акцијски план за работа најпрво во заштитата на културното наследство. Се разбира и во другите сфери од културата. Ке повторам, поради дводецениската системска негрижа се соочуваме со незавидни кадровски, инфраструктурни, логистички и други проблеми во сите институции одговорни за заштитата на културното наследство, како и со застарен и неефикасен нормативен и организацијски модел. Во врска со проектот Скопје 2014, сакам да кажам дека соработуваме и понатаму со град Скопје, значи за ревитализација на централното градско подрачје. Тие како градска управа се први надлежни, во врска со штетите предизвикани од проектот Скопје 2014, а кој, тоест централното градско подрачје, според програмата на владата, се планира, според програмата, да се распише меѓународен конкурс. Значи, за да се станираат штетите од она што се случуваше на централниот градски плоштад и околината. Што се однесува до европските интеграции, процесот на интегрирање на Република Северна Македонија во Европската Унија за ресорот култура е ветар во грб, зашто вториот столб во програмата на владата и на овој министерски кабинет се токму евроинтеграциите. Во Европската комисија имаме отворени врати за секаков вид соработка и помош во административна, програмска, кадровска и финансиска смисла. Веќе пред 2 дена имав средба со високи представници на делегацијата на ЕУ во земјата, на која што разговаравме по овие прашања и договоривме конкретни чекори. Во пристапните преговори, како што сте сигурна сум информирани, културата е во поглавјето 26. Напорно ќе работиме за успешно да го отвориме и да го затвориме и ова поглавје. Во остварување на нашата визија за модерна, секако и на автентична култура, исткаена со боите на сите етнички заедници во Северна Македонија, неопходни ни се енергијата и креативноста на младите луѓе. Тие, младите, се третиот столб во работата на овој министерски кабинет и на владата, како што впрочем стои и во мандатното писмо до мене од премиерот, господинот Зоран Заев. Се наближува терминот за распишување на годишните конкурси за проекти од национален интерес во културата. Интензивно работиме на усовршување на критериумите за аплицирање и за вреднување на проектите и на програмите. Од исклучителна важност е во собранието што побргу да се донесе новиот закон за јавен интерес во културата, во кој меѓу останатото се редефинира, тоест се менува и моделот на финансирање во културата. Патем една ситна дигресија, законот комплетно готов, владата го пушти во јануари месец, но бидејќи собранието се распушти на 14 февруари, не успеавме да го донесеме. Живееме во време на светска пандемија. Во изминативе месеци се покажа дека вирусот COVID-19 не е само здравствен проблем, но пред доаѓањето на есента и ние, во координација со сите засегнати страни, установите и Комисијата за заразни болести, посветено работевме за повторно отворање и функционирање на институциите од културата во време на оваа страшна пандемија. Проблемот со задоцнетите плати во културата, за кој јавноста беше информирана, се реши и се решава со макотрпна и деноноќна работа
на сите надлежни сектори во Министерството за култура. Во оваа прилика сакам да подсетам дека после 15 години се потпиша и новиот колективен договор во културата на 31.12.2019 година, кој се разбира, секако има простор да се усовршува, а со тоа и работничките права во културата, зашто секогаш, додека сум на ова место, ќе се залагам. За таа цел, уште еднаш да се прегледа колективниот договор, евентуалните пропусти од правна и од друга природа да се исправат, формирав комисија на специјалисти од повеќе области кои што се бават со работнички права, со социјални повелби и така натаму од неколку министерства во земјава, кои заедно со службите во нашето министерство и со двата синдикати, представници од двата синдикати во културата, ќе работат во разумен рок да се исправат евентуалните недоследности. На крај, сакам да потенцирам. Пред нас е период кога сечи придонес е важен, очекуван и потребен. Повелете, приклучете ни се. Ова е повик до вас, медиумите. Секако културните работници и институциите што чија работа им е да действуваат во културата, и до граѓаните како крајните реципиенти, но јас сум убедена дека со посветена работа на секој од нас ќе направиме нашата култура да сјае на Балканот и пошироко. Ви благодарам, фалимендерит, тешекјур едерум, овен састе, Харисто, грасијас, хвала, сполајви на сите јазици од нашата земја. Ви се заблагодарив.